Пораки, отколку на муабети, така? Тарзан. О, Тарзан, ја, бара, гара. Значи, дечко и сега се знаеме од град. Буковски романче до него. Слушај, Твоја лепа плава буга коса. Ама најдобро е дека стварно на Фейсбук сите се многу похрабри. Сега седам дома и дечко со кој што се познавам од градот веќе долго време и ми се пушта на Фейсбук. Ја викам, добро, ја викам, ќе се исклучувам сега, звони ми на телефон да се чуеме. А кога ќе бидеш пак на Фейсбук? Немој на телефон, не можам се кочам. Не, па нема везе, кога ќе бидеш па на Фейсбук. Викам, Да не ти добро, се јавувам, да не те малтретирам сега. Боле ми иде на Фейсбук. Да. И ти паѓа и слики, пуштиш, што сакаш? Океј. Да ви посакам симпатиите да ви станат реалност. Фала. Љубовта да ве опкружува таму каде што сте. Вашите прекрасни насмевки и понатаму ќе ни бидат драги гости кога ќе посакаат, нели, овдека. Вие исто така со нив, нели? И очите немојте да сте ги заборавиле. Земете ги секаде со вас, бидејќи се како пелистерски очи ви се. Јас и Викторија имаме за крај една песна, Едно изненадување. Едно изненадување. Јас сакам да се заблагодарам само што ме покани да бидам гостинка. И многу ми беше убаво и во друштво на Викторија, сега со тебе и со Део, секогаш ми е преубаво, пошто бидејќи јас редовно сум она ке вас гостинка, нели? Дефинитивно. И навистина ми е многу убаво секогаш, а вечерва особено ми беше онака опуштено уживање. Супер, и нам ни беше исто, верувај. Ти си прв пат кај нас, се надам дека ова ќе стане традиција. Да. Како што Део ќе ја малтретира Натали, така ја ќе те малтретирам тебе, ветувам. Ти кај Драга. Не, ама нека се љутиш ако и се пуштам и на Натали. Само на Фейсбук иначе те. Мислам, ние сме си стара љубов сега тоа. Како да ти кажам? Ајде, идете, пејте ми салата, ајде, види. Слушај, значи, тоа е тоа. Има нешто што сакавте да кажете, а што не ве прашав евентуално? Гледаш Тркало на среќа секој понеделник до петок во 18 часот и 20 минути. Да не мислиш ради дацбор идам. Би сакала во оваа прилика. Не, се шалам, Тамара. Ја користам оваа прилика. Да, најинтересно ја користам оваа прилика. Имаше и група на Фейсбук за тоа, али да поздравиш цела екипа што реализираше емисија. Сега поздрав до најдобрата екипа, сниматели, реализатори, се останато од А1 телевизија. Да, вака видиш, кога ќе свртиш сега сите популарни и квалитетни емисии се префрлија на А1. И луѓе. Видиш? Чудно. Вака така. Се собравме сите на едно место. Има ти нешто што сакаш да кажеш? Па сакам да ви се заблагодарам овие два и нешто часа што премногу. Час и 10 ќе бидат. Да. Ја порано дојдов заради песните, да. Мене, значи, Америка дојде точно. Да. Прекрасно си поминав, се изнасмеав за цела недела. Супер. Што да не те бара недела, демек, а? Ако сакаш да се смееш, ќе ти пратам моја слика гол. А, стално кога ти треба у новчаниче. Профил. Профил, па, не. Мислиш девојче, ма девојче, влакнесто. Говно си, говно дека е висок, тоа не знае, да. Добар газ имаш, али тоа ти е профил. Фала ти, фала ти. Гимнастичар би. Не, бе, гимнастичар, па како? Дајте ми, вика, оние два обични плуса и еден оној со гимнастичарот таму. Тој кога купувал крстови, знаеш? Дајте ми овие два обични плуса и еден овој со гимнастичаров. Бе, хело, здравствуйте. Хело. Ало. Как поживаете? Да, може да го дадем. Со религија вицови. Не ти се, а? Ау, дека вие руси. Со Бога сте вака. Бог и водка за вас и тоа е. Браво си. Пиеш? Да, пи. Се краси. Водка. Водка? Ух, мушки. Ете, пиењето е здраво, тоа не ја фативме таа тема, ако се пие, значи, со памет, здраво е. Знаете да се здравите еднаш у неделата, онака здраво, паметно. Да се опаметите. Тоа паметно ли? Се опаметуете така често или поретко, а? Зависи од ситуацијата. Зависи, да. А и вие сте ми чистунки нешто. Зависи од случајот. Светла. Зависи од случајот. Една другарка моја вика, никој не е толку ружен колку ја могу да попием. А, добро. А, ма добро што не му рекла, еве пијана сум и немаш разлика, говедо. Кај тебе нема подобрување. А гледај колку сум пијана. Океј. Уште еднаш, значи, благодарам. Изненадувањето е една романска песна, оригиналот е романска песна, па има руска преработка на неа, а ние све до вчера мислевме дека он направил хит од таа песна. Тоа е уствари Змија жаба. Да. Тоа е оригинал, романска песна, се вика Джага Джага, а една Како се вика? Руска песна, Џага Џага. Џага Џага е руска песна? Тој ја препеал. Тој ја препеал романецот? И на крај на српска верзија се И на крај завршува на српска верзија. Одлична варијанта е. Руската ја пее, како Каќа Лель. Каќа Лель. Да. А песната се вика Мој мармеладни. Мој мармеладен. Мој мармеладен тој. Ама не, брат, па јас знаеш колку малце мармелад трошим на него. Со едно тегло може да се играм од 2 години. Од кров на говори. Да, да, да. Да, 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 да. Е, Нутела. Тоа е веќе друга работа. Може да им ја испееме. Почитувани гледачи, ви благодарам што бевте со нас. Останете покрај малите екрани, тука некаде е крајот, но крајот никогаш не е крај додека не запее дебелата. Ти си јара, ти си пара, тако врела си. И кад те гледам, једу ми се мед и ораси. И се што имам, ја бих дао ти да моја си. Ал када хоќу да те зграбим, ипак бежиш ми. И баш се молкам, ако запалиш па охладиш. И мој мозак кога мичеш ти да полудиш. А када одустану сви други, јер их разрушиш, ја знам за кога ћеш на крају да се одлучиш. Јер јас сум змија, јас сум жаба, жаба, можеш да бежиш, али џаба, џаба. И када упаднеш у замку ту ушитаћу, у едном залогају тебе ја прогутаћу. Јер ти си змија, јас сум жаба, жаба, можеш да бежиш, али џаба, џаба. И када упаднеш у замку ту ушитаћу, у едном залогају тебе ја прогутаћу. Јер ти си сочен, ти си моќен, ти си фатала. И баш одувек сам на такве момци падала. Ал да ти сада лако предам, ја би плакала. Јер да лака сам. Да бежи, мало режи, ма ти јуриш ме. И за други момци, ма за мене бориш се. Ал ја те волим, душо, али јер ти знаеш да кад немаш ме. Мама, па пробај, чега, чега, па пробај. Нада, нада. Ја кажам се што кружи срце, глава, мој мармеладни, ајде права. Па пробај, па пробај, чега, чега, па пробај. Не, ето, нада, нада. Опет ја кажам се што кружи срце, глава, мој мармеладни, ајде права. Чега, чега. Ја кажам се што кружи срце, глава, мој мармеладни, ајде права. Еј, јер јас сум змија, ти си жаба, жаба, можеш да бежиш, али џаба, џаба. И када упаднеш у замку ту ушитаћу, па када синеш у два скока брзо нестаћу. Јер ти си змија, јас сум жаба, жаба, можеш да бежиш, али џаба, џаба. И када упаднеш у замку ту ушитаћу, баш када синеш у два скока брзо нестаћу. برادر عزیز.